Најголемата манипулација со најновиот предлог закон за лустрација кој што моментално е во обработка е оној дел што се однесува до транзицијските олигарси. Никола Груевски се обидува да не замае дека сега ќе се ставиле сите кодошки досиеа на интернет и секој ќе можел да види дали некој кодошел, дали соработувал со службата или не. Мора прво да разјасниме. Кодошки досиеа како такви не постојат. Постојат два вида на досиеа. Првиот вид е досиеа за лица водени во претходна обработка и за лица водени во оперативна обработка. Првиот тип за лица во претходна обработка е очигледно за лица кои што службата, според некои си своји критериуми, ги смета за сомнителни. Една подобра проука на досијата всушност ќе ни каже дека службата ги сметала за сомнителни оние кои што на еден начин или на друг може да ја загрозат власта, а не вистински уставниот поредок на државата. Во моментот кога службата ќе процени дека на даден предмет на претходна обработка може да му се приде и да му се понудат задачи, тогаш лицето се дерегистрира. Да внимаваме многу близко на терминологијата. Лицата се заведуваат во претходна обработка, но се дерегистрираат од претходна обработка. Значи, не се регистрираат и дерегистрираат, не се заведуваат и одведуваат, или одзаведуваат, или вадат. Што значи дека кога некој е заведен, никогаш не се одзаведува. Во моментот, значи, кога некому ќе му се даде задача, тој станува дерегистриран. Но до моментот, дури тој не почнува да ги извршува задачите, тој не станува во оперативна обработка. Значи, лицата во оперативна обработка, односно, тие не биле доушници кои што само давале голи информации. Тие биле извршители за службата. Во досието на Јордан Петровски, кое што му беше снабдено од службата за државна безбедност, на едно или две места шифрата на оперативната обработка Римљанин е оставена непрецртана. Тоа е лицето Предраг Димковски, во Куманово познат како Пепи Дебел. Например, дали реално можеме да очекуваме досие на Љубислав Иванов Дзинго, на Ванчо Чифриганец или на Јорданчо Минов? Не. Тие луѓе не биле обработувани од службата ниту на еден или на друг начин. Тие луѓе, оние транзицијските олигарси, дошле до таму по еден друг начин. Работејќи низ комунистичката партија во годините пред самостојноста на Македонија. Значи, долго време пред транзицијата да почне. Доколку Груевски има вистинска желба да ја расчисти приватизацијата, приватизацијата сама по себе е неуставна, бидејќи се крши членот каде што вели дека сите граѓани на Република Македонија се еднакви. Приватизацијата како што е спроведена ги прави управниците на предпријатијата, на јавните предпријатија, ги прави привилегирани на другите. Така да, ако се постои желба да се преиспита приватизацијата, тоа е начинот по кој што треба да се спроведе. Но Груевски да излезе во медиумите и да рече дека ќе ги објави кодошките досиеи, тука ќе ги видиме дали ги има транзицијските олигарси, тоа е чиста лага и чиста манипулација. Такво нешто не постои. Кодошки досиеа не постојат. Не постојат досиеа за луѓе кои што информирале, постојат оперативни досиеа за лица во оперативна обработка, за лица кои што извршувале задачи за службата. Доколку Груевски има некаква си желба да ја спроведе лустрацијава, од она што досега го имаат изјавено некои поранешни припадници на службата за државна безбедност, постои некоја книга на соработници. Тоа е она што може Груевски да го обзнани и
и да се продолжи застареноста на делата сторени според правилниците за работа на СДБ и подосна ДБК. Па лустрацијата да се спроведе на ниво на судовите, помеѓу граѓаните, помеѓу оштетените и оштетувачите.